Почитувани граѓани, 11 октомври е еден од најважните празници во државотворната историја на Република Македонија. Празник кој е на исто рамниште со Илинден и со Денот на независноста. За нас, граѓаните на Прилеп, е уште повеќе важен, затоа што 11 октомври е длабоко втемелен во нашиот идентитет како револуционерни граѓани, во нашиот колективен дух како борци за слобода и правда. Ние ги зачувуваме тие вредности од заборавање. Денес, воочи празникот 11 октомври, оддаваме почит на сите кои на тој ден, 1944 година, го започнаа ослободувањето на Прилеп, а го завршија на 3 ноември истата година. Го чистиме спомен обележјето кај местноста Песјобратце и оддаваме почит на делото и жртвата на борците од Народноослободителната борба, заради кои гордо го носиме епитетот град херој. Како и во минатото, така и сега, Прилепчани се секогаш први во борбата за слободата. Но таа борба, за жал, сѐ уште трае. Денес, тоа е борба за ослободување на општина Прилеп од рацете на Маријан Ристески и локалните моќници, кои во изминативе 12 години уништија 12 генерации на млади луѓе. Денес, тоа е борба за еднакви шанси за работа и живот на сите во Прилеп, а не само за повластени поединци. Денес, тоа е борба за локален економски развој, за нови работни места, за достоинствена плата за сите. Затоа, на 15 октомври, таа битка мораме заеднички да ја добиеме сите генерации заедно. Го заокружуваме бројот 19 за новиот градоначалник Илија Јовановски и за живот во Прилеп за сите.